Благодарам. Почитувани колеги, почитувана јавност. Ова е закон за изменување на данокот за додадена вредност по скратена постапка, односно ова е законско решение, предлог законско решение кое што беше доставено на 28 февруари оваа година. Голем дел од законските одредби кои што тука беа предложени од страна на опозицијата, власта ги прифати, се разбира со друго законско решение за да се задоволи суетата. Сметам дека треба да отидете и чекор понатаму, да покрај за човечка храна да биде ДДВ-то 0%, туку да биде и за енергенсите да не биде од 18 на 10, туку да биде од 18 на 5%, како и за топлинска енергија, затоа што во комбинација со законот за акцизи кој што го предлагавме, тогаш горивата ќе поевтинеа за повеќе од 20 денари, што претпоставувам дека ќе се сложите, намалувањето на даноците пред се кон граѓаните, а и приватниот сектор, во време во кое што за 3 години, 4 имаме затворено 28.000 фирми, и тоа како е важно. Мислам дека има простор да се намали за уште 5%, ќе се скрати од непродуктивни трошења во рамки на владиниот буџет и мислам дека треба да ги надминеме суетите, да видиме што е во интерес на граѓаните и стопанството, бидејќи во ова време тие треба да ни бидат во прв план, а потоа да бидат дневнополитичките калкулации помеѓу партиите. Благодарам. Faleminderit edhe juve. Ви благодарам и вам. Предлогот на пратениците Бојан Стојановски,